Почитувани гледачи, добра вечер, ново издание на емисијата Зум анализа. Вечерва со нас во студиото на МНЕТ телевизија градоначалникот на општина Карбинци Виктор Паунов. Добра вечер, добро ни дојдовте во емисијата. Добро вечер, благодарам на поканата и на можноста да разговараме. За почеток би почнала практично со спортот, само заради тоа што пред малку заврши манифестацијата во општина Карбинци, односно најдобриот спортист за 2024 година. Како се одвиваше целата таа манифестација и што практично општината прави кога е во прашање спортот овде? Да, заврши спортисти на годината, така ја насловивме. Ова е веќе традиционална трета година поред како ја одржуваме и организираме оваа манифестација во организација на општината Карбинци. Целта на оваа организација, односно манифестација, е да ги мотивираме спортистите, да им дадеме најпрвин поддршка, а и на еден начин да соопштиме се што се случувало во оваа 2024 која што измина година и сето тоа низ еден ваков настан од еден час некаде отприлика да го сумираме сработеното, постигнатото на спортски план како резултати, но и да споменеме кој бил се учесник во поддршката пред се на спортот, на спортските клубови, тука општината да даде своји признанија одредени на учесниците, на сите оние кои што се заслужни за минатата година како успех и постигнато од страна на клубовите, така да еден настан кој што традиционален веќе е пракса кај нас и сметам дека е во добар насока да го домотивираме спортот и оние кои што се бават со спорт. Ние сме сепак мала општина, меѓутоа важно е младите да спортуваат и на индивидуален план, односно во индивидуалните спортови, но и во клубскиот спорт, во случајот со фудбалскиот клуб Карбинци, е една мотивација дополнително да се постигнат нормално подобри резултати секоја година наредна. Велите, ја насловивте како спортисти на годината, има ли млади кои што сакаат практично да бидат дел од спортот и како младите конкретно од општина Карбинци избираат да спортуваат? Кој е оној спорт кој што нив најмногу ги интересира? Оно што се ние фокусиравме е оние спортски клубови кои што се во општина Карбинци или постојат регистрирани во општина Карбинци. Пред се тука се двата боречки клуба, и еден од минатата година нов клуб, тоа е карате клубот Сенсеј, и фудбалскиот клуб како колективен спорт кој што се надпреварува во третата фудбалска лига Исток Карбинци, е исто така еден носител на овој спортски дух во нашата општина. Целта ни е нормално младите, оние кои што им е потребен спорт, наместо новите секојдневни навики кај децата и кај младите, да се насочат кон спортување, затоа го мотивираме и го поддржуваме дополнително спортот во нашата општина, а и овие индивидуални спортски клубови имаат млади категории во своите организации, така што младите од нашата општина претежно спортуваат во овие три индивидуални клубови, како што се двата боречки клуба и еден карате клуб во рамките на нашата општина. Но и спортскиот фудбалски клуб исто така е овде и се отворени вратите за сите оние кои што сакаат да тренираат, да спортуваат, но и кога ќе се докажат да можат да се надпреваруваат нормално. Градоначалник, какви се вложувањата на општината кога е во прашање спортот? Дали има доволно спортски сали, фудбалски терен, имаме фудбалско игралиште во општина Карбинци, неговото одржување и се она што е поврзано практично со спортот и со младите? Фудбалскиот терен во Карбинци или стадионот, фудбалското игралиште е во една солидна добра кондиција, благодарение и на управата на фудбалскиот клуб Карбинци, но овдека и на јавното предпријатие Плачковица, кое што исто така се грижи за има дел од врските во одржувањето и ние како општина нормално во рамките на нашите можности ги поддржуваме се со цел да имаат подобра инфраструктура во овој дел. Но кога е во прашање целокупната спортска инфраструктура, ние како општина во изминативе 3 години навистина успеавме да вложиме максимални напори да подобриме дел од спортските терени. Овдека би се задржал на оние повеќе наменски игралишта, кои што и како се користат во овие 2-3 години, затоа што се организираат низа на
фудбалски турнири, пред се во делот на празнувањето на празниците во населените места, и овие спортски терени се целосно обновени, реконструирани, оние кои што им требаше реконструкција ги реконструиравме, со модерна тартан подлога, со осветление, со оградување, целосно се опремени да можат да функционираат во едно на високо ниво, и останаа два спортски терени кои што еве сега на пролет ќе бидат исто така предмет на до обнова или реконструкција, до модернизирање. Тоа се терените во село Карбинци и во село Радање, ќе бидат до раната пролет веќе завршени, така што еве имаме една добра спортска инфраструктура во повеќе населени места и за официјалните спортски клубови, но и за оние кои што сакаат рекреативно да спортуваат. Ако ја оставиме сега на страна спортската инфраструктура, каква е во глобала инфраструктурата во општина Карбинци, со оглед на фактот дека изминатиот период можевме да видиме еве асфалтирање на улици, патишта, нови тротоари, велосипедска патека, како се одвиваат активностите во овој дел? Знаете како, важно е да имаме еден континуитет во реконструкција, одржување или изградба на пред се на овде ќе кажам на патната инфраструктура. Да. Затоа што сметам дека кога ќе има еден континуитет, континуирано одржување, реконструирање, реновирање или изградба оному каде што досега немало асфалтирана улица, тоа во најголем дел сме сведоци во овие 2-3 години дека така работиме, затоа што имаме таква потреба. Кога би имале еден континуитет, ќе ни се намали и обврската на општината, но ние се трудиме овие 2-3 години, 3 години, да бидам попрецизен, да постигнеме што е можно повеќе резултати кога се во прашање овие инфраструктурни проекти, се со цел да ги намалиме во едно време потребите од изградба и од реконструкција. Сметам дека имаме постигнато едно високо ниво во овој момент. Имаме реконструирано повеќе од 20 километри улици, асфалтирани, дел реконструирани, дел за прв пат кои што добиваат асфалт. Имаме и во оваа година календарска во нашата програма и буџет веќе план за изградба и реконструкција на неколку нови улици кои што ќе остават белег за оваа календарска година. Веќе започнавме и со изградба на проектот кој што е поддржан од страна на владата преку унгарскиот кредит. Пред неколку дена започнавме со вовед во работа. Тоа е една поголема улица во селото Таринци, која што е дел од главната улица во самото населено место и ќе биде целосно обновена, проширена, ќе биде на некој начин булеварско решение во ова населено место. Така да на овој план во делот на улиците и патиштата имаме навистина голем напредок, резултат, но тука нема да застанеме затоа што се уште имаме потреба од доизградба на одредени улици. Јас се надевам до крајот на оваа календарска година или до крајот на мандатот кој што завршува оваа година, ќе успееме да ги завршиме оние планирани активности во овој дел. Што се однесува и до другата инфраструктура, водоводна, канализациона, и овдека имаме направено доста проекти кои што се веќе ги чувствуваме резултатите, имаме подобрено водоснабдување во повеќе населени места, филтер станицата е во функција во еден режим кој што дистрибуира веќе вода кон населените места до корисниците, но и постоечките системи на бунарскиот систем исто така функционираат, но согласно потребите го менуваме системот или дава дополнителна поддршка на филтер станицата и оној водовод од хидросистемот Злетовица. Така да и во овој дел имаме една солидна инфраструктура и сега имаме нормално тековни потреби за решавање на одредени проблеми или на дневна основа настанати проблеми, но да сумирам, еве имаме една значително подобрена инфраструктура во општина Карбинци. Каква е инфраструктурата кога станува збор за подплачковичките села и еве кога веќе спомнавме за водоводната мрежа, овде беше пробно пуштена водата од хидросистемот Злетовица, какво е снабдувањето во повисоките подплачковички села? Плачковичкиот регион или оние неколку населени места има нормално по самата карактеристика на селата и подрачјето има потреба од поголемо внимание од она што било претходно. Ние таму изградивме неколку важни проекти, изградивме во делот на патната инфраструктура. За прв пат во селото Кучица се асфалтираше две улици кои што
и две практично постојат во самото населено место. Ги асфалтиравме некаде со должина од речиси 1 километар. Изградивме еден мост како премин на една од двете реки кои што се влеваат во самото село и по самата географска карактеристика на населеното место беше многу оттежнато да се пристапи, да се работи таму, но успеавме да направиме еден поголем зафат и за прв пат ова населено место доби асфалтирани улици и два моста кои што се функционални во истото село. Во Парналија исто така асфалтиравме еден дел кој што е по барање на жителите. Патот село Радање, село Оџалија, имаше прекин од некои 350 метри неасфалтиран дел, исто така поради комплексноста на самиот терен, и тоа успеавме да го завршиме, да имаме непречено движење на овој потек. Така да имаме една релативно подобрена слика кога е во прашање патната инфраструктура во делот на селата во Плачковичкиот дел. Во однос на водоснабдувањето, имаме непречено водоснабдување во сите населени места. Единствено ни е изоставено селото Јунузлија, кое што ќе биде опфатено во следниот период со изградба на нов водоводен систем, кој што ќе биде поврзан со оној водовод Плачковица, кој што во една фаза го изградивме. Еве сме во имплементација сега на втората фаза, каде што проектот ќе биде поддржан од страна на Министерството за животна средина. Кога ќе го изградиме овој потек на целосно инфраструктурно завршување водовод Плачковица, кој што ќе се движи од местноста Туртел во Плачковица до крајна цел село Калузлија, ќе можеме и ова село Јунузлија да го поврзиме со директно од овој систем, но и од овој систем ќе бидат поврзани како алтернативно решение и другите населени места кои што се долж самата траса од планината Плачковица до селото Калузлија. Градоначалник, можеме ли да кажеме дека општина Карбинци веќе е приклучена на хидросистемот Злетовица? Ние имавме еден добар состанок со менаџментот на хидросистемот Злетовица, ги направивме деталите околу договорот. Ние веќе и практично го користиме хидросистемот Злетовица извесен период, но го насловивме како еден тест период и за хидросистемот, но и за нас како крајен корисник, затоа што нашата филтер станица која беше изградена во минатото имаше навистина многу недостатоци кои што не ни дозволуваа непречено да користиме водата. Затоа го направивме тој тест период и имаше многу чести прекини во изминатава година, се со цел отклонување на овие недостатоци, за да можеме, кога ќе кажеме дека официјално ја користиме оваа вода, дека ја навистина користиме без потешкоти. Така што ние, да, ја користиме веќе оваа вода, но постојат и постоечките бунарски системи, се во добра кондиција, во добра форма и се користат повремено или некаде тековно и истите тие за дополнена вода или можеби поради некоја пречка од страна на филтер станицата во некое одредено населено место, доколку не може да дистрибуира вода, тогаш бунарскиот систем е во 100% кондиција да ја надокнади тој недостаток. Се знае ли до кога ќе трае тест периодот и еве кога официјално можеме да кажеме општина Карбинци? Наскоро, да. Наскоро веќе можеби во овој тековен месец ќе информираме јавноста дека веќе тој договор е склучен и започнува со користење. Договорот е веќе потпишан, спремен, меѓутоа официализирањето на ова ќе го објавиме многу скоро. Станува збор за образованието. Изминатиот период видовме активности во детската градинка. Докаде се активностите таму, колку деца се практично згрижени во детската градинка во општина Карбинци? Има ли онаа голема листа на чекање на дечиња кои треба да бидат згрижени? Знаете, кога ќе се вратиме 15 години назад, сега малку вака ќе се обидам да ја кажам поентата на постоењето на нашата општина и потребите на граѓаните, многу е важно. Кога ќе се вратиме некои 15 години, кога општина Карбинци немаше градинка, училиштата делумно во поголем дел подрачните училишта во населените места беа во навистина лоша кондиција. Кога зборувам лоша кондиција, мислам на тоа дека беа се стари повеќе од 40-50 години, оставени на истите услови, без ниту еден прозор променет, ниту никакви услови подобрени. Денес, кога ќе ја согледаме сликата, после овие 10-15 години нанапред,
ќе видиме дека општина Карбинци има реконструирани училишта, обновени простории, модерни според сите европски стандарди. Имаме детска градинка која што веќе работи неколку успешни години, неполна деценија, каде што имаме навистина од оваа дистанца граѓаните го чувствуваат целиот бенефит, што значи да се има градинка во својата мала општина. И во текот на мојот мандат во овие 3 години ја нотиравме потребата дека имаме генерално потреба од проширување на просториите и изгрижување на повеќе дечиња. И затоа направивме проект за доградба на истата детска градинка, кој што веќе на моје огромно задоволство е во една напредна фаза и се реализира веќе некои 2 месеци како е започната ова изградба. Со тоа што на постоечките 50 дечиња капацитет ќе добиеме плюс можност за нови 50 дечиња, проширување на просториите, проширување на кадарот кој што треба да работи, да биде дополнително вработен во истата институција и можност за плюс нови 50 дечиња кои што ние за волја на вистината имаме потреба да ги изгрижиме, затоа што низ неколку години наназад имаме потреба со листи на чекање кои што се дечињата запишуваат, родителите ги запишуваат, но поради недостаток од простори и кадар ние не можевме да ги примаме. Сега ова ќе биде веќе завршена тема и ќе можеме да пристапиме кон згрижување на сите оние кои што имаат потреба во општина Карбинци, па можеби и во пошироката околина, доколку капацитетот не е исполнет, ќе можеме да излегуваме во пресред. Така да сумирам, имаме една поинаква слика во овие деценија и пол, би рекол, наназад, во делот на образованието и изгрижувањето на дечињата во детската градинка, која што за прв пат во општина Карбинци во едно не толку давнешно време се изгради, кога навистина политичарите и политиката се грижеше за општините. Останаа ли училишта кои се уште се затоплуваат на дрва? Во однос на загревањето, и во овој дел можам да кажам дека променивме училиштето во Таринци од еден стар систем на загревање со целосната обнова, реконструкција, доградба. Има еден сега модерен систем на парно загревање, на пелети е системот, исто така градинката е на овој принцип на загревање, каде што планираме во следниот период со инсталација и на фотоволтаични системи. Градинката веќе ја инсталиравме на една поголема централа од 30 киловати да се загрева и на електрична енергија, така ќе биде училиштето во Таринци, така е и училиштето во Карбинци централното, општинската зграда и некои други објекти. Најново или најнов проект е промена на системот на загревање во село Крупиште на подрачното училиште, кое што исто така е деветолетка. Од стар систем на загревање на огревно дрво е преминато кон парно грејање, исто така на системот на пелети. Така што имаме веќе една поинаква слика во овие долни населени места, во седиштето на Карбинци, меѓутоа во плачковичките населени места се уште е оној систем на загревање на дрва, иако таму училишните згради се на едно подобро ниво или реконструирани во не толку далечно минато. Има ли план да се Планот промени е точно така? И таму да го промениме, со тоа што ќе алтернативно ќе одлучиме дали тоа би било можеби на електрична енергија или на некој друг систем на загревање, затоа што овие се помали училишта, помалку простории и сметам дека ќе можеме да одговориме полесно и во тој дел. Изминатиот период општината ги зголеми финансиските средства кои ги добиваше секој новородено дете, секој првооделенец, секој прв запишан студент. Која е целта и каков ефект даваат овие проекти од страна на општината врз граѓаните? Сметавме дека оваа поддршка треба да се зголеми. Најпрвин затоа што општината може да си го дозволи тоа. Потоа затоа што сметам дека таква една еднократна сепак е тоа помош, поддршка, не помош, ќе би рекол, ќе влијае кај сите овие категории на наши сограѓани. Ние ја зголемивме еднократната поддршка за новородено, не за првородено, туку за новородено дете во секое семејство, тоа значи и второ и трето родено ќе ја добие
оваа поддршка. Од 6.000 денари беше до сега ќе биде од оваа година зголемено на 10.000 денари. Но ги зголемивме и сите оние целата онаа поддршка кон учениците, новозапишаните првооделенчиња од претходно 3.000 денари сега ќе добијат по 5.000 денари и плюс сите оние работи кои што ги даваме како училиште или општина, а тоа е бесплатни ранци, бесплатен прибор, униформи за учениците. Сето тоа е една добра солидна поддршка за секој новозапишано првооделенче во месец септември, важен месец за родителите, кога има многу и други трошоци во едно семејство, да имаат таква поддршка. Овдека ги зголемивме и еднократната поддршка и за новозапишаните средношколци во прва година и во новозапишаните студенти во прва година на државен универзитет, а кои што се од сожителство од општина Карбинци, исто така од 3 на 5.000 денари. И сметам дека оваа мерка е многу добра, затоа што директно општината субвенционира или не е тоа субвенција, но дава еднократна помош директно кон граѓаните. Каква е ситуацијата со меѓуградскиот превоз, со оглед на фактот дека изминатиот период видовме добри вибрации, тоа значи дека голем број од жителите од општина Карбинци го користат превозот практично за да дојдат до Штип? Се надевам дека е така. Сметам дека и вие како новинари сте го тоа чувство го имате добиено. Тоа беше и крајната цел. Граѓаните покрај учениците кои што задолжително треба да имаат обезбеден превоз кон и основците кон општина Карбинци, но и средношколците најблиску во градот Штип кои што учат. Покрај тоа ние успеавме со јавното претпријатие Стипион по заеднички договор со учество на општина Карбинци во делот на финансирањето и финансиската поддршка да воведеме меѓуопштински локален превоз кој што досега сметам дека функционира добро. Иако имаме одредени барања од страна на жителите во врска со тајмингот, терминот. Проширување, опфат на некои други населени места, зголемување на линии и така натаму. Остана село Крупиште од целиот овој комплекс на населени места во Карбинци да биде опфатен дополнително и таму преговараме сега да видиме како можеме да дојдеме до поддршка и до ова населено место да добие јавен превоз. А во делот на другиот дел на општина Карбинци до село Кучица веќе имаме ваков превоз. Тоа значи дека ние го субвенционираме до село Аргулици и Козјак, меѓутоа превозот е пуштен и до плачковичките населени места каде што жителите можат за многу ефтина цена, ефтина дневна, повратна или месечна карта од далечните плачковички населени места да дојдат до градот Штип, да завршат некоја обврска и да се вратат во еден изден назад до своето населено место. Така да ова е една добра мерка, важна за руралните општини како Карбинци, да има локален превоз, затоа што градот Штип е навистина блиску до општина Карбинци, меѓутоа имаме и оддалечени населени места по возрастна категорија на луѓе кои што немаат можностите да со сопствено возило да дојдат до градот Штип или некоја друга алтернатива, затоа овој превоз е навистина многу важен. Изминатиот период добивте ново возило кога во прашање јавното претпријатие Плачковица за собирање на смет. Имавме и немили настани со например село Крупиште каде што граѓаните се жалеа за ненавремено собирање на сметот. Каква е моменталната ситуација, како се одвиваат работите во јавното претпријатие Плачковици собирањето на смет во населените места во општина Карбинци? Ова имавме еден период на жртва, затоа што свесно знаевме дека ќе дојдеме до една позиција да доколку не набавиме возило и го прошириме овој возен парк, ќе имаме проблем за изѓубрувањето, затоа што локалните депонии во Карбинци се затворени, дислокацијата односно депонирањето на смет се одвива на друго место со поголем терет, односно временски, но и трошок на јавното претпријатие, а возилото кое што во рамките на проектот во минатото, овој проект за регионалната депонија, беше дадено на општината, на јавното претпријатие со многу мал капацитет. Од таа причина имавме навистина сериозен проблем. Јас барав трпение кај граѓаните затоа што добивањето на ново возило, камион од поголем капацитет е сериозен трошок на општината, не е мала инвестиција и беше потребно време за да го набавиме и успеавме за неполна година да го реализираме како проект.
да набавиме ново возило со кое што е со капацитет од 10 метри кубни и сега можам со задоволство да кажам дека веќе неколку месеци наназад, можеби 5-6 месеци, веќе функционираме без никаков проблем. Дури го изѓубруваме ѓубрето на ниво на општина во само 3 дена. Таков распоред се направи како најпрвен пробен модел, потоа видовме дека навистина функционира. Од понеделник до среда цела општина Карбинци е изѓубрена комплетно и на јавни површини, но и за домакинствата, и е многу олеснителна околност за нас како јавно претпријатие и општина, но и трошокот е навистина помал во однос на претходно. Претходно имавме навистина сериозен предизвик со многу мало возило, многу населени места, малку денови за работа, ограничени човечки ресурси и затоа имавме проблеми. Јас барав трпение, се извинував од мое име на граѓаните, но еве овој проблем конечно трајно е решен и завршен. Дивите депонии на територија на општина Карбинци веќе се затворени. Каде се депонира ѓубрето кое што се собира од општината и дали во меѓувреме се создаваат оние мини диви депонии на кои што бевме сведоци претходно? Па да, се создаваат, за жал, иако се обидуваме да превенираме ние како општина или јавно претпријатие, затоа што, знаете, потребно е подигање на свеста, промена на навиките на населението, затоа што еве сега од оваа дистанца кога се затворени депониите, оние депонии кои што со години, со децении беа ѓубришта легални, би рекол, на општината, затоа што општината, јавното претпријатие, таму депонираше отпад покрај сите оние други граѓани, жители или не знам, секој кој што депонирал, таму и официјално се депонираше. Еве сега тие не постојат и сега од оваа дистанца веќе 2 години како не постојат, 2,5 години, сме свесни колку е почист и воздухот и самата животна средина и околината на овие места каде што беа присутни претходно, и тоа е бенефитот на сите оние граѓани, жители кои што и ние кои што живееме, се движиме и функционираме на нашата територија на Карбинци. Во врска со депонирањето во рамките на проектот изградба на регионална депонија кај Мечкоевци е во фаза на веќе, јас како што имам информации, на тендерирање од страна на Министерството и се направени оние први чекори после долги години застој да се таа депонија започне со. Не е тоа депонија, туку е некој центар на рециклирање на отпад. Тоа ќе биде навистина еден модерен европски проект кој што воопшто нема да има некакво загадување на околината и на местото, туку ќе биде навистина една модерна фабрика за рециклирање на отпад. И мислам дека веќе се започнати првите активности за изградба на оваа фабрика и очекувам во најбрз можен рок да се заврши, за да можеме директно согласно договорот и планот да се депонира таму. А сега каде се депонира? Во моментот со депонијата која што депонира и Штипски Исар сме во договор и работиме заедно, да. Еве, пред практично да заврши емисијата, би ве прашала како може да ја заокружиме 2024 и кои се идните проекти за оваа тековна 2025 година? Видете, 24 година за нас како општина, јас секогаш зборувам во име на тимот, на колективот, на тимот советници кои што работи со мене како градоначалник и сите оние луѓе од администрацијата кои што се вклучени, па и надворешни соработници. Можам да кажам дека имаме една навистина многу успешна година. Јас земав и отчетот кој што од неодамна на 3 години локална власт го одржавме. Ова е отчет за 3 години локална власт, каде што можеме да видиме низ низа слики, но и текстуален дел кој што може секој да го прочита, дека навистина овие 3 години, би рекол, еве, иако ќе издвоиме 24-та, беа навистина успешни кога се во прашање изградбата, проектите, реализацијата на проектите. И знаете, ние работиме по она што сме го ветиле и ставиле на хартија во предизборието пред 3 години, 3,5 години. Тогаш ветувавме, тогаш нотиравме потребите на граѓаните, кога настапивме на функција ги реализираме. И ова е доказ дека сето она што сме го ветиле пред некои 3 години и некој месец, сме го денес реализирале, но и имаме уште и за завршување на
остатокот од програмата, така што Што можам може да очекуваат сумирам. граѓаните 2025-та? Можам да ја сумирам 24-та како исклучително успешна година на Така. поле реализација, а 25-та година очекувам да ја надмине и 24-та во однос на проектите. Сосем на крај би ве прашала, ќе има ли втора трка за градоначалник на општина Карбинци? Ќе се кандидирате ли за градоначалник по втор пат? Добро, ово прашање се уште не е отворено. Така. Кај нас лично како функционери, сметам дека партиите, оние кои што во случајот мојата матична партија ВМРО-ДПМН веќе има постапка за анализа, за анкетирање на потенцијалните кандидати. Мојот фокус личен е дека треба да продолжиме со исто темпо, дури со позасилено темпо, да ја реализираме нашата програма и да решиме проблем плюс на граѓаните кои што го допираат. Ќе дојде време за изборите, нели, пред изборието, ќе можеме да разговараме и за тоа. Јас сметам дека треба да завршиме програмата онака како што сме ја замислиле, да ги оствариме целите, има многу предизвици. Навистина, некогаш се прават и грешки, ние сме свесни за тоа, знаеме да се извиниме и да побараме, односно да извлечеме поука од таквите, но фокусот ќе биде ставен кон реализација на програмата, а другото ќе разговараме во следниот период. Јас ви благодарам за вечерашното гостување во нашата емисија. Благодарам. Почитувани гледачи, ви благодарам за одвоеното време и останата на програмата на Имнет телевизија. Довидување.